700 000 денари издвои Карвинската општина за асфалтирање на првата од планираните три улици во селата Долни Балван и Радање. Асфалтната подлога денеска се постави на улица во Долни Балван. Ќе продолжиме од тука понатаму во селото Радање, каде што таму ќе асфалтираме две нови улици. Оваа улица е со површина од 700 метри квадратни или некаде со сума од 700 000 денари, а вкупно трите улици во овој пакет изнесуваат 1 милион 400 000 денари. Вложување на денарот на граѓаните на општина Карвинци ќе биде во повеќе сфери од нивен интерес, нагласи Паунов. Пред се во улиците, пред се во на патна инфраструктура, каде што и по барање на жителите работиме за реализирање на тие проекти и за решавање на проблемите во овие населени места. Во исто време, денеска асфалтна подлога доби и патот што води до новата филтер станица во должина од 1 километар.